Ко председателот на партијата Промените продолжуваат, Кирил Петков не видел како се случила вчерашната сообраќајна несреќа на возилото во кое патувал тој, бидејќи бил на видеоконференцијска линија. Тој даде исказ во полицијата за несреќата во која загина неговиот професионален возач, а уште едно лице од возилото учесник во сообраќајката се бори за живот. Петков за бугарските медиуми изјави дека претходно имал закани за неговиот живот.